Интензивно се работи на уредување на вториот кат од зградата на поранешно Радио Велес. Оваа зграда наскоро ќе биде седиштето на Центар за развој на Вардарскиот плански регион. Проектите и одлуките за развој на регионот во иднина ќе се изготвуваат токму на ова место. Центарот за развој на Вардарски плански регион во соработка со Министерството за локална самоуправа и Бирото за регионален развој е во фаза на имплементација на пет проекти, од кои три се во делот на инфраструктурата, едниот е проектирање и пред неколку дена склучивме нов договор со Министерство за поддршка на бизнис секторот. Еден од трите инфраструктурни проекти е токму овој проект, каде што вршиме реконструкција целосна на поранешната зграда на Радио Велес во овој дел, вториот кат. Со овој проект се опфатени други фази, значи поставување на термичка изолација, фасада и промена на кровот. Раководителот на Центарот за развој на Вардарскиот регион очекува целокупната реконструкција на објектот да заврши за околу 2 месеци. Веднаш потоа во зградата ќе се сместат вработените во центарот, како и Регионалниот сојуз на стопански комори и мрежата за инклузивен развој. Пред неколку месеци заврши уредувањето на првиот кат со помош на UNDP. Еве, сега одиме на втората фаза, завршната фаза, каде што во соработка со Министерството за локална самоуправа го доопремуваме комплетно, го реновираме овој објект. Целокупната инвестиција кошта негде околу 2 милиона и 900 илјади динари, значи, поделени се парите во сегментот на чинењето на долниот спрат и горниот спрат, меѓутоа целокупната таа инвестиција затвараме токму со тие средства и веќе ствараме услови за една нормално функционирање, целокупно функционирање на раководството на Вардарскиот плански регион, каде што ќе бидат сместени сите вработени во Вардарскиот регион, заедно и оние што се на проектни единици во Вардарскиот регион. Објектот е во сопственост на општина Велес, а сите институции кои ќе користат простории ќе потпишат договор за времено користење на истите.